Од Тетово, градот во кој нема поднесено представки за дискриминација, Комисијата за спречување и заштита од дискриминација започна со одржување на отворени денови, за да ги запознаат граѓаните како да ја препознаат и да ја пријават. Оваа година до Комисијата, вкупно 171 лице, се пожалило дека им било направено исклучување или ограничување врз основа на пол, политичко уверување, национална или етничка припадност, сексуална ориентација и слично. Откупно 171 представка годинава, имаме околу 40 представки каде што сме утврдиле дека постои дискриминација. Кога утврдуваме дека постои дискриминација, даваме препорака до дискриминаторот за тоа како да ја отстрани дискриминацијата и даваме рок за постапување. Доколку не ја отстранат дискриминацијата, тогаш имаме право како комисија да поведеме прекршочна постапка пред надлежен суд за прекршоци, каде што казните се движат од 100 евра до 10.000 евра, зависи дали е приватно или правно лице. За жал, во Тетово имаме добиено само вкупно една или две представки за кои што не бевме надлежни да одлучуваме, што укажува на фактот дека граѓаните на Тетово не се премногу запознаени со нашата работа или па не препознава дискриминација. И токму поради тоа, една од причините за што денеска сме овде е да ја приближиме нашата работа до граѓаните, а град со највеќе представки кои што имаме добиено е Скопје. Ние сме свесни дека секоја јавна институција има посебно тело која што значи на кај која се обраќаат граѓаните. Меѓутоа свесни сме исто така дека малку ги има како третирани случаи или случаи кои што се превземени во предвид од страна на институциите од јавен карактер. Што треба ние да направиме во овој контекст? Нормално треба да значи да подигнеме глас, свеста и исто така да покажеме и преку медиумите дека каде во случај на дискриминација граѓаните може да се обраќат. Еднодневни настани под мотото «Препознај, пријави, спречи дискриминација» ќе се одржат во 7 градови во земјава.